Здраво на сите и добре дојдовте во моето ново видео. Конечно, после не знам колку време. Иначе, дечки, јавам да ви кажам, да ви признам, сакам нешто. Видеово го снимам можда по петти пат, дека камерата ми заебава, лаптопот ми заебава и не знам што да направам повеќе. Ќе скршам нешто тука. Ќе се фрлам од прозор, буквално. Нема врска. Денес, како што гледате по насловот, ќе снимаме Погоди го логото челендж. Ќе треба да погодам лого за 3 секунди, значи. Како што гледате, мислам, не гледате, не ни снима ова дека заебава од преге. Сега ќе го пуштиме да снима. Можда ова видео малце ќе биде поразлично од сите мои други видеа. Како што гледате, сменат е кадарот, друга позадина имам. Да, може да започнеме, но пред да започнеме, лајкнете го видеото и субскрајбнете се на мојот канал да стигнеме до 1500 субскрајбери, ве молам. Многу јака песна ќе извадам, не знам дали ќе ви се свиѓа или нема да ви се свиѓа, јас ќе си ја извадам песната, после вие ќе кажете дали сум кринџ или не сум кринџ. А, може да започнеме. Океј, како што гледате, тука имам пуштено видео, може да продолжиме или да почнеме со ова видео. Океј, пуштаме full screen, бам, ајмо. Welcome to Quiz Plug. Quiz Plug, добро. Can you guess the logo in just 3 seconds? Треба да погодиме, значи, лого за 3 секунди. Иначе, погодувајте и вие со мене во текот на видеото да видиме кој ќе погоди повеќе. Океј, првото лого е Adidas. Браво, Кико, браво, Кико. Ајмо. Почнуваме јако, знаете. Следното лого е TikTok. Не знам кога, ама знам дека за брзо ќе го банираат. Мислам дека после Нова година или така нешто се зборуваше на интернет, видов. Мислам, во Америка ќе го банираат, не знам дали ќе го банираат во Македонија или низ цел свет секаде. Во Америка знам дека ќе го банираат, дека имаше веќе пуштено. Мислам дека почетокот на 2025 година ќе го банираат TikTok, не ќе може никој да го инсталира. Не знам дали е тоа лага или вистина, нема врска, ние продолжуваме со видеото, значи ова е TikTok. Да, точно. Следно лого е, како што гледате, веќе ги има букви. Не мора да се мислам. С, еве ја С, еве ја П, Р, Р и добро, не се гледа толку, ама сепак можеш да знаеш по обликот на логото, како што гледате каква форма има. И Т се гледа, и Е се гледа, така да Sprite. Sprite, браво, Кико. Мајстор си. Следно, чекај, ама мислам дека беше Xbox, се надевам. Xbox е. Не, се шалам, и јас имам PlayStation, не Xbox, PlayStation, се шалам, мајта правам. Океј, следно лого е ова Xbox. Да, yes. Следно лого е ПП, PayPal. PayPal, дека по боите знаем. PayPal, океј. А, следно лого е YouTube Shorts. Браво. Океј, ова е Nike. Nike, гледај. Мислам, добро, Nike, таму го викаат Nike во Америка, дека, не знам зошто, дека. Ние го викаме Nike, така да истото е, се рачуна. Океј, ова е KFC, мислам дека. Не, мајта ви правам, се шалам. Ова е McDonald's. Што го нема во Македонија, можда некогаш ќе го има. McDonald's. Погоди го логото. Ова е логото на Grimace Shake, она што е, мислам дека. Така? Да, сам ми текна како се вика после 2 секунди од кога го видов. Чекај, чекај, како се викаше ова? Леле, ми доаѓа на ум, ама не можам да го кажам. Shell мислам дека се викаше. Shell или Shell мислам дека се вика. Дека исто има облик ко школка, а Shell значи школка. Мислам дека е тоа. Мислам дека и одговара да е тоа. Да, Shell, Shell се вика, да. Е, сега, ова ако не го погодиш си глуп. Мислам, добро, дека многу е популарно, мора да го погодиш ова. Едноставно, како што гледате, дури го пиши, само избришани се буквите, белото само избришано е, направено е сино, а да беше тоа направено црвено и да не се познаваше ништо вака овде, вака овде ништо да не се познаваше, овде да не се познаваше, овде линија да не се познаваше сина, туку да беше црвено се тука, можда нема да го погодев, ама можда и ќе го погодев дека ова е логото на НАСА. Така? Точно е, браво Кико, браво Кико, мајстор си за овие работи. Ова е Cartoon Network. Со ова пораснав, дека затоа знам. Cartoon Network, да. Следно. Океј, ова што е сега, чекај, како беше? Со Armour, со Upper Armour, не, Under Armour. Имам и вакво палто, ама мислам дека Under Armour се вика. Under Armour, така? Yes, браво, Кико, браво. Следно. Нова, Burger King. Така? Ќе речев In-N-Out, ќе речев. Ова е Amazon, не, се шалам, ова е Wish. Wish. Иначе, коментирајте во коментари досега колку лога погодивте. Следно лого. Океј, ова е како се викаше она, што има само ефтини работи. Тему, мислам дека. Тему. Јес, добро, Тиму, тие го викаат. Тему, Тему. Ова беше Samsung, мислам дека. Samsung. Браво, Кико. Мајстор си. Браво. Ова е Shopify. Јес. Ова е Taco Bell, мислам. Taco Bell? Да, Taco Bell. Браво, Кико. Ова е Target. Леле, сите ги знам, сите знам. Машина сум. Target, Target. Браво, паметен сум. Е, сега. Мислам дека НБ, НБ. Не, не ми текна, не можам, не знам, џабе. New Balance, добро. Сега знам од сега натаму. Чекај, ова црвено има, бело има и сино има. Ова мора да е Кока-Кола, така? Кока-Кола е, мислам. Се шалам. Пепси ова. Замислете сега некој ви го дал, на пример, ова кое лого е и ова кое лого. Кој би рекле дека е Пепси, кој е Кока-Кола? Чекам. Да, тоа е Кока-Кола, да, нормално. Секој би погодил, мислам дека, искрено. Освен некој што има глупи. Следно лого. Ова, оној ресторанот кој се викаше Chick-fil-A, мислам дека, Chick-fil-A, американски ресторан, не е тука. Chick-fil-A. Јес, браво. Ова е, и ова го нема во Македонија, ова е Walmart. Walmart. И толку беше доста, мислам дека се доста, 30 лога да ги погодам, не ги погодив сите. Не знам колку лога погодив. Пишете вие во коментари колку лога погодивте, дали погодивте повеќе од мене. И лајкнете го видеово ако сакате уште вакви видеа снимам. Со реагирање, со оваа перспектива, така да, да. И дечки, ако ви се допадна овој видео, ставете лајк, ако не, дислајк, субскрајбнете се, обавезно да стигнеме до 1500 субскрајбери и се гледаме во наредно видео. А до тогаш, поздрав!